Македонија останува хибридна и заробена држава зашто земјава наместо да напредува, од ден во ден тоне се повеќе на секое поле, алармира председателката на Transparency International Сладјана Тасева. Според неа, корупцијата и натаму е навлезена во секоја пора од општеството, па затоа немаме владење на правото кое за жал се применува селективно. Ако владата не покаже сериозност, тешко дека и оваа година ќе мрднеме од мртва точка, зашто лани според индексот на корупција имавме само 1% подобрување што за нас не значи ништо. Корупцијата и организираниот криминал, кои и натаму ја држат државата на ниво на недоволна демократија, хибридна и заробена држава. Прашањето до кога вака можат да го одговорат само надлежните институции од власта. Ова прашање станува посериозно кога ќе се има во предвид и повторниот обид да се навлезе во сферата на независноста на медиумите, како и очигледното стеснување на просторот за работа на граѓанскиот сектор. Дека нема никаков напредок сведочат и еден куп скандали кои ги оставивме во 2022, додава Тасева, и смета дека антикорупцијската комисија не работела доволно на истраги на корумпираните предмети. Кандидати положиле правосуден испит без при тоа да ги исполнат сите законски предвидени услови. Уште полошо е што овие случаи останаа без разрешница. Изборот на новиот шеф на јавното обвинителство за гонење на организиран криминал, што дополнително ја намали довербата на граѓаните во судството за 4%. Незаконското издавање на пасоши на лица поврзани со организирани криминални групи, но тој не се расчисти на начин кој ќе обезбеди увереност дека нема да се повтори. Извештајот на Transparency за 2022 покажува дека Македонија е во друштво на Суринам, Индија и Тунис. Според индексот за перцепција на корупцијата, земјава се најде на 85-то место од 180 држави. Назадува демократијата, назадува владењето на правото, повеќе од тоа што било, и се сведуваат на ранг на недемократски и хибридни држави. Главните причини за лошото менаџирање на Македонија биле недостигот на интегритет при избор на клучни фигури во судството и неефикасното водење на тековните случаи против корупција. Што се однесува до земјите од регионот, Словенија котира најдобро, по неа е Хрватска, па дури и Црна Гора и Бугарија кои бележат подобрување, а најниско на листата, односно пред нас, е соседно Косово.